Кочанчанките Тијана Јовиќ и Тамара Охомуш, воедно ученички во Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“, се закитија со први награди на меѓународниот натпревар кој изминатата недела се одржа во Уб, Република Србија. Едната на виолина, а другата со извонредна виртуозност над флейтата, покажаа што е квалитет и оригиналност во музицирањето. И двете се презадоволни и среќни за постигнатиот успех, кој на Тијана воедно е и втор во период од две недели. Претходната награда беше втора, но сега со труд и напорна работа, Јовиќ се искачи за едно скалило повисоко и успеа да го освои првото место сосема заслужено. На натпреварот во Уб, на меѓународниот натпревар во Уб го освоив првото место со Карнавалот во Венеција и Хендел соната први и втори став под менторство на Ангелина Катмерова. Следниот натпревар е во Перник во Бугарија на 26 април. Јас ја освоив првата награда на меѓународниот натпревар во Уб, Србија. Настапив со дело од Шуберт, Пчелка, и со дело од Вивалди, втори и трети став, Амо. После ова натпреварување и двете продолжуваат со вежбите и подготовките за следното општинско, кое ќе се одржи следниот месец, со надеж дека и таму ќе понесат по некоја награда.